Крводарување тоа е чин на хуманост. Мотивите се различни, сложени, честопати без објаснување. Но крајната цел е давањето дел од себе, за да се помогне некому, на непознат човек за подобрување на неговото здравје или спасување на животот. Од Центарот за трансфузиологија во Тетово велат дека имаат редовни дарители на крв. Секој дарител кој дарувал крв повеќе од 10 пати е ослободен од плаќање на предвидената партиципација во здравството. Во дадени ситуации која има потреба од такви крвни групи, поготово овие со што се со РХ фактор негативни, некои ситуации, да речемо, овој месец, претходниот имавме многу со А и нула негативни, значи многу периодични са тие потреби и ми во тие моменти имамо група на граѓани, на дарители, што ги имамо нивните бројки, телефонски им се јавамо и не се отповикува, значи се јавуваат во дадените ситуации и ги надополнуваме тие потреби. Сите тие што даруваат на 10 пати, значи се ослободени од сите овие плаќања, значи партиципација во здравството, во лекарства и се и нормални и во општеството кај нас тие се третират како посебни луѓе, поумани луѓе, на некоја друга категорија на луѓе са. Црвениот крст на Република Македонија во соработка со Институтот за трансфузиологија постојано организираат крводарителни акции во Тетовско со цел да се обезбедат потребните количества на крвни единици. Организацијата е стално на ниво, стално соработка добра сме имали со Црвен крст, што ги организира сите овие крводарителски акции по Тетовска и во околината. Ние секоја година организираме во самата служба и на терен во секое поголемо село што е и во школите, средните училишта што ги имамо и факултетите. И со тоа сме постигнали една доволна бројка за да ги пополнуваме нашите потреби, мислим, на нашата болница и понатаму. Плюс, еден добар бенефит е тоа што сме ние во со сите другите служби во Македонија сме заедно и ги надополнуваме потребите од крв и крвни деривати. Значи. Од Центарот за трансфузиологија апелираат до сите граѓани кои имаат можност и желба да даруваат крв. Тоа можат да го сторат секој работен ден во просториите на трансфузиологија. Секое здраво полнолетно лице на возраст до 64 години може да дарува крв.